Општина Кочани во изминатите три години успешно реализира проекти од форумите во заедницата, преку кои се решени неколку значајни инфраструктурни проблеми во градот. Во бунарскиот систем кај Грдовски орман, од каде што Кочани се снабдува со здрава вода за пиење, со средства од Швајцарската конфедерација, а во рамките на форумите во заедницата, е изграден и пуштен во употреба нов бунарски систем со над 35 литри вода во секунда, а се реновирани и неколку паркови и зелени површини во повеќе делови на градот. Оградено е училиштето Свети Кирил и Методи. Градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски во почетокот на месец јуни го потпиша договорот со Швајцарската агенција за развој и соработка преку амбасадата на Швајцарската конфедерација за програмата Форуми во заедницата, што ќе се реализира во Кочани од септември оваа година па се до февруари идната година. Со оваа програма, општина Кочани добива 825.000 денари, наменети за организирање форуми кои претставуваат поддршка на општините и вклучување на граѓаните во донесувањето одлуки на локално ниво. Ова ќе значи вклучување на граѓанската заедница, како што имаше и досега. Вклучувањето на граѓаните во форумите ја означува комуникацијата со нив, како и транспарентноста во работењето. Се очекува сите граѓани да се вклучат во форумите, за да може буџетот за 2017 година што потранспарентно да биде донесен. На форумите граѓаните учествуваат давајќи бројни предлози за приоритетните проекти, од кои потоа дел се реализираат. Во изминатите години Кочани реализираше и заеднички проект со општина Пробиштип за комунално уредување на спортско-рекреативниот центар Пониква, со изградба на улица со тротоари, која се протегаше од паркингот до манастирот Свети Василий.